Италијанската градежна компанија Кондоте гради четири мали хидроелектрани во Македонија. Една е готова на Ештеричка река кај Пробиштип и се очекува да стартува со работа наредниот месец. Останатите две се градат на Зрновска река кај Зрновци и една на Кадина река во Скопско. Овие три хидроелектрани се во различни фази од градба. Инвестицијата на Кондоте ангажира неколку локални компании и придонесува за развој на регионалната економија. Партнер на оваа италијанска компанија е компанијата ИМПГ Доел од Скопје. Според последните информации добиени од општина Зрновци, по издадените дозволи за градба на двете хидроелектрани, работите се во напредна фаза. Пробиен е патот до местото каде што ќе се градат хидроелектраните, кај изворот Илија на Плачковица, а во тек е изградбата и на објектите каде што ќе биде сместен машинскиот парк. Двете хидроелектрани се со различна моќност. Едната е со 0,6 мегавати, а втората со 1,2 мегавати производство на електрична енергија. Третата хидроелектрана, за која сѐ уште не е распишан тендерот за доделување концесија од страна на општина Зрновци, ќе биде со моќност над 1,2 мегавати. Инаку, италијанската градежна компанија Кондоте е една од водечките во светот, а на македонскиот пазар влезе во 2013 година. Има традиција од над 130 години и гради инфраструктурни проекти на сите континенти.